Поради опасноста од појава на заразни болести што се предизвикани од поплавувањето на домаќинствата во селата Горни Подлог, Долни Подлог и Грдовци, општина Кочани почнува акција за дезинфекција. Обезбедени се доволни количини дезинфициенс, а активноста ќе се реализира со поддршка од територијалната противпожарна единица. Сега по повлекувањето на водите, нашата територијална противпожарна единица во соработка со општина Кочани ќе изврши дезинфекција на сите објекти, на сите домови каде што водата има навлегнато. Целта на дезинфекцијата е да се спречи, значи, ширење на зарази и други болести и ситуацијата, нели, со ковидот исто допринесува за таква работа. Така да, во изминатиот, во наредните денови, во територијалната противпожарна единица ќе можат да се пријават сите граѓани кои имаат поплавено дел од своите домови и во текот на наредните денови ние ќе излегуваме на терен, ќе вршиме дезинфекција. Има ли интерес веќе, дали се пријавуваат? Да, веќе почнаа да се пријавуваат, значи, граѓаните. Телефоните се 274 093 и 271 193. На тие брои можат слободно да се јават и штом се соберат повеќе, значи, домови, ние излегуваме и вршиме дезинфекција. Од општина Кочани информираа дека пријавувањето за дезинфекција е до петок. Поради тоа апелираа до граѓаните што помасовно да се пријават, за да се спречат дополнителни здравствени последици од водената стихија.